Шефовите на групите на четирите парламентарни партии се очекува во вторник да се разјаснат како ќе се излезе од постизборната криза. Илија Димовски, Оливер Спасовски, Тала Џафери и Африм Гаши се очекува да седнат на заедничка маса и да се договорат за комисијата за именување и избори. Со овој договор се отвора патот за враќањето на претениците во парламентот за да се продолжи со конститутивната седница. Иво Котевски од ВМРО-ДПМН не сакаше да зборува за утрешната средба со работните групи. Имаме средба со ХАН. Очекувањата веќе ги кажа председателот, да се осуди тиранската платформа и да се побара нејзино повлекување, да се подржи принципот кој беше наметнат од страна на Европска Унија уште во 2008 година, според кој не смее да се дозволува игнорирањето на волјата на мнозинството на двете најголеми етнички заедници во Македонија, односно да се реафирмира принципот «победник со победник». Третото очекување тој што е подобро да ја разбира комплексноста на ситуацијата, да го свати гневот на стотици илјади граѓани на улиците и да даде подршка на концептот за излез од кризата, што подразбира предвремени избори. Од СДСМ вела дека доволно го чека нивниот политички противник. Очекуваме дека е најбрзо можно ќе се закаже седницата на собранието на која што ќе се избере председател и да може да се движи демократскиот процес. Очекувавме дека тоа ќе биде направено уште во текот на минатата недела или за деновите на викендот. Неодговорно е Република Македонија да зависи од тоа што Илија Димовски се сунча на некоја плажа во Грција, затоа што бил на викенд и не можеме да продолжиме со работата на собранието. Социјалдемократите вела дека новиот председател на собранието ќе побара од Ѓорги Иванов без да се губи време да му се додели мандатот на Зоран Заев за да формира влада. Орхан Муртези од движењето Беса го потврдува присуството на утрешната средба. За утре е закажана средба со координаторите на парламентарните групи. Средбата е повикана од страна на поранишниот председател на собранието господинот Велјановски. За сето тоа што ќе се зборува и за дневниот ред или за точките на оваа средба, останува да зборуваме после средбата. Останува да чекаме дали од оваа средба ќе произлезе нешто конкретно и потоа ќе информираме јавноста за тоа. Паролот на Дуи Бујар Османи не одговори на нашите повици, но неофицијално од оваа партија дознаваме дека утре на состанокот ќе се бара што побрзо собранието да почне со работа. Останува да се види дали на средбата во вторник четирите парламентарни групи ќе се согласат за продолжување на конститутивната седница.